Дивоградби никнуваат во штипската приградска населба Балканска. Од темели преку ноќ се стигнува до втори кат. За проблемот жителите со писмо алармирале до сите надлежни институции, бидејќи тврдат дека општината не реагира. Незадоволството пред некој ден прераснало и во вербална расправја. Дека масовно жители од други општини градат во нивите околу населбата, потврдува и првиот човек на урбаната заедница Балканска. Нека се граде, али ипак да идат луѓето во општината да си извадат потребните документација за градба во населбата и да биде сѐ како во ред. Оти ќе има големи проблеми со водата за пиење. Од општина Штип велат дека нивниот градежен инспектор бил на терен. Констатирал дека се гради без дозвола и дал налог за запирање на градбите. Сите кои граделе на диво дале исто објаснување. Мислеле дека рокот не за дополнување на постојните барања, туку за легализација на нови дивоградби е продолжен. А сите објекти кои се градат сега и во наредните месеци нема да бидат легализирани и за нив ќе се постапува согласно Законот за градење и Законот за инспекциски надзор. Со Законот за бесправно изградени објекти се опфатени куќите изградени до март 2011. Според него, до општина Штип беа поднесени над 10 400 илјади барања за легализација, од кои досега се решени околу половината.